Чест ми е да ве запознаам дека денеска по 16-ти пат кошаркарскиот клуб Спортисимо одржа традиционален турнир во улична кошарка, и тоа за деца од 7 до 14 години. На турнирот учествуваа вкупно 20 екипи, плус оние најмалите од 7 години кои што играја штафетни игри и таму зеа учество околу 30 деца. Значи, вкупно околу 110 деца. Чест ми е што во мојата 20-годишна кошаркарска кариера, ова е 16-ти пат како Спортисимо, како клуб, да организираме традиционално, без да прекинеме една година, само за нашите членови. Победниците на крајот од турнирот во Кино Бавча, кој што е исто така и помагател на турнирот, ќе добијат соодветни награди, медали и нормално еден хепи енд за сезоната која што помина.